Иако започна жетвата од овогодишната реколта на оризот, субвенциите за произведените количини од минатата година не се исплатени. Земјоделците се уште не ги добиле очекуваните средства, иако во предвидениот рок ги поднеле пријавите со придружната документација. Со тоа не можат да подмират и дел од долговите што ги направиле со набавка на потребните репроматеријали, па веќе се приморани дополнително да се задолжуваат. Поради тоа оправдана е и нивната загриженост кога и дали воопшто ќе ги добијат парите што државата треба да им ги исплати како финансиска поддршка. Од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, преку која оди исплатата на субвенциите, неодамна рекоа дека нема причина за паника, иако признаваат дека имало мало задоснување што се оправдува со објективни околности. Оваа година имавме доцнање со пријавувањето на субвенциите поради поплавите, така да ќе доцни за еден месец исплатата, започнувањето на исплатата. Меѓутоа, сепак можам да најавам дека од овој месец ќе почнеме со исплата на пододелските култури, вклучително и оризот. Субвенциите изнесуваат 12.000 динари по хектар за употреба на сертифицирани семенски материјал или 8.000 динари по хектар за несертифициран семенски материјал. Тука исто така да нагласам дека за оризот има и дополнителни 3.000 динари како дополнителна мерка, што значи минимум што се добива по хектар за отледување на ориз е 11.000 динари, а може да биде 15 доколку се потребува сертифициран семенски материјал. Голем дел од земјоделците, меѓу кои и производителите на ориз, не беа во можност да ги добијат субвенциите и поради неподмирени долгови кон државата. При тоа, најголем проблем им се неплатените давачки за напасување на стоката, за воден надомест, за концесии за користење земјоделско земјиште во државна собственост, како и за радиодифузна такса.